Американските гласачи се повеќе се мета на домашните актери кои шират лажни информации пред претседателските избори. Тоа го покажува извештајот за ранливост на изборите на групата за човекови права Freedom House. People here in the United States who are percolating. Луѓето во САД шират теории на заговор и погрешни информации за политиката. Околу 70% од републиканците и прорепубликанските настроени гласачи се заробени од теоријата на заговор дека резултатите од претседателските избори 2020 биле нелегитимни. Сега гледаме дека тој наратив веќе доминира. Исто така има пораст на онлайн заплашувањето и малтретирање на изборните службеници, како и политичко насилство, забележали истражувачите. Ги видовме политичките кандидати кои доживуваат директни напади, вклучувајќи го, се разбира, обидот за атентат врз поранешниот претседател Трамп, говорот на омраза, злосторството од омраза против маргинализираните групи се во пораст. Додека самата гласачка инфраструктура останува заштитена, сајбер нападите се извор на загриженост, вели Вестенсон. Најранливите цели се кампањите и веб страниците кои му обезбедуваат на луѓето информации за самото гласање. FBI моментално ги истражува нафодите за ирански хакерски обиди против кампањите на Трамп и Бајден Харис. Компанијата за сајбер безбедност Recorded Future исто така известува за зголемување на операциите на малигно влијание од страна на Иран, Русија и Кина. Тие вклучуваат употреба на вештачка интелигенција за развој на неавтентични написи кои потоа се објавуваат на веб страници за лажни вести кои изгледаат како мејнстрим медиуми. Се воведе пристрасност во политички содржини во одредена насока, заснована на геополитичките цели на соодветна влада и како тие геополитички цели одговараат на нивните најдобри интереси. Со тоа, кој од кандидатите на крајот ќе победи на изборите? Колку се ефективни тие напори? Во овој момент немаме цврсти податоци за да сугерираме дека овие операции влијаеле на резултатите од изборите. Сепак, американските гласачи да внимаваат дали има граматички или правописни грешки во надписите и домените на веб страниците на кои наидуваат, што би им дало знак дека тоа е лажно представување.